Македонио, гордост наша, е вака те личи, неуплашена, нестуткана, туку вака гордо исправена, храбро извишена. На следните избори нема да има битка помеѓу партиите во политичката левица, десница и политичкиот центар. Туку ќе има натпревар помеѓу партиите кои што се за и оние кои што се против демократска Македонија. Убеден сум дека Сојузот за иднина ја враќа надежта, слободата, демократијата и европската перспектива на нашата татковина Република Македонија. И тоа е разликата помеѓу нас и нив. ДПМНЕ се залага за барокно Скопје 2014, СДСМ за касифицирано Скопје 2017. Затоа, кандидати од ВМРО-ДПМНЕ, кои и да сте, слободно останете си заробени во лагите и барокното минато. Ние имаме поважна работа, ние си ја сакаме иднината сега. Во оваа наша поинаква, подобра Македонија, оваа што сакаме да ја градиме, ќе го прошириме и редефинираме поимот патриотизам. Не два одвоени, туку два заеднички плоштади. Не две етнички поделени, туку една заедничка, подеднакво наша Република Македонија. Вечерва широко подаваме рака да ви се придружат сите тие што сакаат заедно со нас да градат ваква наша Македонија. Ајде сите заедно да го означиме почетокот на нашата иднина, и тоа сега. Знам дека се бориме за нешто што е правилно, дека се бориме за нешто што е праведно, за нешто што е подобро, за нешто што претставува вистински патриотизам. Се бориме не за себе, туку за својот народ и својата држава. Ова не е битка на една партија. Ова не е битка на една коалиција. Ова не е битка за власт. Ова е битка на целиот наш народ за неговата иднина. Сојуз за иднината.